11 пациенти позитивни на КОВИД-19 и тројца со хепатит се хоспитализирани на инфективното одделение во Куманово, а модуларната болница е затворена пред новогодишните празници, информираа денеска надлежните. На сите оддели деновиве е регистрирано благо зголемување на бројот на прегледите, но најмногу на одделите за интерни и детски болести. Стабилна е состојбата и ќе посакам вака да продолжи што подолг временски период. Се надевам дека нема да има нагли скокови, иако заради дружбите, нели, во период на празниците, секако дека ќе има, значи, не мора да значи зголемен број, но сепак ќе има ковид позитивни пациенти, па и со друга респираторна патологија. Морам да кажам дека модуларната болница пред новогодишните празници е затворена. Да не се лажеме, ние и во 2020 и 2021 година имавме огромни бројки на пациенти. Па ако 2020 имавме околу 900 хоспитализирани на инфективниот оддел само од ковид-19, 2021 ја завршивме со 2200 хоспитализирани. Значи, и оние што не биле хоспитализирани, ќе речам, не беа во мала бројка. Околу 8000 позитивни регистрирал Центарот за јавно здравје, над 8500, а во 2020 биле околу 4000 и нешто. За разлика од некои претходни месеци, кога бројот на прегледите само на ковид пациентите се движеше и до 100, деновиве бројката оди најмногу до четириесетина прегледи, но освен ковид сега има и друга патологија, посочуваат од болницата.